Постојано Министерството за надворешни работи се обидува и во рамки на можностите и да помогне преку одредени проекти од образовен, културен карактер. Министерството за образование нуди стипендии за учениците за студирање во Република Северна Македонија и се до тоа за да се олесни секој невието на македонците во Албанија, меѓутоа и се разбира да се одржува етничката, културната посебност на на луѓето овде во Република Албанија. Бев и во Голобрдо, таму има еден друг сет на прашања и проблеми, например, граничниот премин, кој што е навистина од исклучително значење за луѓето кои што живеат во македонците во Голобрдо, меѓутоа побара да се продолжи временското рок за работење, односно да биде 24 часа во текот на денот и тоа е од многу практични и навистина човечки причини, но и се разбира и други прашања од инфраструктура, од економски карактер и нас ни е планот двоен. Прво да разговараме се разбира и со институциите во Република Албанија, со општините, меѓутоа јас планирам штом се вратам во Скопје да доставаме на информација до владата за сите прашања и можности кои што можеме ние да излеземе в пресвет, тоа да го претвориме во еден акциски план.